Дадов денеска дополнение на исказот, значи, повеќе работи се поврзани со тој инсајдер, значи, видовте и самите каква беше најавата. Значи, најавата на таа емисија беше безобразна. Значи, таков безобразлук невиден, без да ти дадат право да кажеш ни еден збор во одбрана, да се емитува таква емисија и воопшто да не ти дадат шанса да кажеш ни збор во таа емисија. Нити. За тоа зборевте тогаш, да. Од каде мислите дека му беа тие материјали на Бојан Јовановски? Па он самиот велеше дека од финансова полиција и од специјалното јавно обвинителство. Значи, во телефонски позив, кога му се јавив, му викам: „Како можеш ти таква најава да правиш за емисијата? Од каде имаш ти такви сознанија дека јас сум градежната мафија и дека кога јас никогаш во животот немам работено ниту еден бизнис со државата, нема една фактура од мене према државата и обратно?“ Вика: „Не се секира, јас имам информации од финансова полиција и од специјалното јавно обвинителство, ги имам сите документи, нема потреба“, вика, „ништо повеќе да истражувам, ја имам све.“